Кејот на реката Прегалница во Берово наскоро ќе блесне со сиот свој сјај, одново изграден, со заштитна ограда, целосно осветлен, и ќе го врати сјајот на можеби најпосетеното место, каде што беровчани од најмал до најстар бележат голем број спомени. Градежните работи кои моментално се одвиваат се дел од имплементацијата на проектот Заштита на жителите долж две реки, кој Општина Берово го спроведува во партнерство со Општина Струмјани од Република Бугарија, рече градоначалникот Звонко Пекевски, додека проектот, кој е вреден околу 200.000 евра, е финансиран од ИПА програмата за прекугранична соработка помеѓу Македонија и Бугарија. Преку програмата за прекугранична соработка, Општина Берово заедно со Општина Струмјани од Република Бугарија реализира проект Една планина долж две реки, каде што се опфатени, од наша страна е опфатена реконструкција на кејот на река Брегалница и вкупната инвестиција на делот за Општина Берово изнесува околу 200.000 евра. Во проектот се предвидени изградба на пешачка патека, заштитна ограда покрај река Брегалница, санација на кејските ѕидови и осветлување на потегот од поранешниот хотел Македонија до спојот со мостот на улица Велко Влаховиќ. Граѓаните задоволни од реализацијата на истоимениот проект велат дека ваквите проекти треба да продолжат и во иднина. Тоа што е направено се е убаво и да се направи, да се одржава. Не само да се направи, него треба народот да одржава. Да не прават проблем, тоа испаднува тоа цигла, мислам, да исфрлат. Тоа треба малце со мозок да работат. Треба. Да, да, треба. Треба, да. Се постои, па има се различни работи. Се, на пример, ова е направено кеј, утре друго нешто ќе испадне. Тоа многу вреди. Па поубаво ќе е. Ќе има дека да прошеташ, малку ќе се осветли, ќе се посреди малку. Убаво е. Се што се направи се убаво. Не може да е лошо. Па секако, секако. И до сега што се направи, ја и од онаа страна, и од таа страна има осветление, има. Добро, мисла, добро е, добро е и тоа што се направи до сега. Треба да се продолжи и тука некаде по некоја сијалица да се стави. Електрификацијата е малку слаба. Барем јас живеа тука по тие згради. Може да се продолжи, треба да се продолжи и така да се направи нешто поасално кејот, да биде бар оличие на Берово. Беровчани исто така ќе добијат и нова пешачка патека која е во завршна фаза, како дополнување на веќе постоечката патека на кеј на река Брегалница. Овој проект, со вкупна вредност од 450.000 денари, целосно е финансиран од општинскиот буџет и дава голем придонес во целокупниот изглед и надополнување на двата проекти, едниот реализиран преку Центарот за развој на Источнопланскиот регион, а вториот во реализација преку програмата за прекугранична соработка помеѓу Бугарија и Македонија. Проектот реконструкција на делот пешачката патека на река Брегалница се финансира преку програмата за уредување на градежно земјиште на општина Берово за 2020 година, во која од буџетот општина Берово се издвоени 452.000 денари за оваа намена и практично ова значи посебен објект од годинешната програма кој ќе биде реализиран во соодветната буџетска година. Дека урбаното уредување е еден од основните приоритети на општина Берово, се потврдува со изгледот на кеот на река Брегалница, кој полека, но сигурно станува се попријатно место за одмор, рекреација и уживање, како и пријатно место за прошетка, како преку ден, така и во вечерните часови.